Цената на становите во Штип до Нова година најверојатно ќе стигне до психолошките 1500 евра по метар квадратен за нова градба. Во моментов од 1200 до 1400 евра по квадрат се бара за стан во предградба, што имплицира и уште повисоки цени во наредниот период. Во директен контакт, но и на социјалните мрежи, се потврдуваат 1200 евра за квадрат во предградба во населбата Пребег, а 1380 се бараат за локации во централното градско подрачје. Иако исклучоци има, и во предградба може да се најде сепак и нешто поевтино. Во моментов на пазарот во Штип нови изградени слободни станови едва има, но во нова градежна офанзива во наредните година-две доаѓаат најмалку нови 300 до 400 станови. За купување на станови, значи, тоа е секојдневно раст. Имаме повици, секојдневно се бараат станови. Веќе луѓето, пошто цената се, нели, зголеми на новите станови, веќе луѓето сега секојдневно бараат и стари станови. Дури што имаме ние ситуација, штом објавиме некој стар стан, а за неполни 12 часа веќе го продаваме. Градежништвото е сектор кој силно раздвижува сѐ околу себе, поради што Штип и понатаму исклучително е атрактивен центар. Секаде каде што има градежен бум, дека постои значително зголемена економска активност која што се манифестира низ раст на економијата. Во Штип тоа се манифестира преку зголемена побарувачка за станови. Знаеме дека постојат и луѓе од странство, конкретно, значи, од Република Турција, кои што се заинтересирани, студираат на нашиот универзитет, да купат недвижнини. Значи, нашите странци кои што одат во странство, исто така, своите заштеди ги инвестираат во станови тука. Значи, можеме да кажеме дека навистина оваа појава сѐ уште манифестира нагорен тренд тука. Паралелно, расте побарувачката и за изнајмување на станови, кои на Штип му носи големи приходи. За изнајмување имаме постојано барања, како со наши студенти, така со турски студенти. Еве, денес потпишавме договор, имаме ракометарки од Ангола, така да интернационалноста во Штип е доста во пораст. Сето ова, цената на становите во Штип ги доближува до психолошките 1500 евра по квадрат, кои сигурно ќе се појават до Нова година. Досега највисоко постигнатата цена е 1450 евра, но прашање на време е кога таа ќе биде заокружена на 1500.